на консулото на челнището на штаба за Охридскиот револуционерен регион бил учесник во спасувањето на збригот на Рашанец на околу 200 семејства. По останието учествувал во Охридскиот конгрес на Битолскиот револуционерен округ, каде што е избран за секретар и за окружен ревизор на четите на дворот во районите на Охридско, Струшко и Кичевско. Христо Димитров Узунов, born in Ohrid on 22nd October 1878, died in Serre, Timișoara, in region, on 24th April 1905. Into the collective memory of his people, he has been remembered as a hero and a Sarajevo fighter for the freedom of his people. The movement in Serre in 1905 was received as a courage ending of the life dedicated fully and truly into the fight for freedom of the Macedonian people from its internal and external enemies into the period before and after the Illidan uprising. During the Illidan uprising, Uzunov was a member of the Ohrid Revolutionary Branch. He was a part of the rescue done from the 200 families in Rašanec. After the uprising, he participated in the Prilep Congress as a part of the Bitolos Revolutionary Branch, where he was chosen as a secretary and regional revisionary of the troops of tomorrow in the regions of Ohrid, Struga and Kičevo. На овој ден, кога го славиме ликот и делото на големиот македонски револуционер Христо Узунов, задоволство ми е да го најавам овој убав настан на кој ќе настапат нашите прекрасни гости. On this special day, we celebrate the name of the famous Macedonian revolutionary Христо Узунов. It's my pleasure to introduce this wonderful gathering. Пред да започнеме со програмата и представувањето на новогодишните учесници, би сакала да го повикам господинот Тони Симоновски, директор на Основното училиште Христо Узунов, да ви се обрати и да го прогласи фестивалот на отворен. Почитувани гости, дами и господи, добро дојдовте на третиот поред детски фестивал Христо Узунов. Овој фестивал заедно со нашето училиште Христо Узунов со гордост донуси името на еден од најзначајните револуционери во македонската историја. Неговиот краток животен пат беше и остана пример на истрајноста и пожртвуваноста кон својата цел. Узунов, светилникот Охридски, и во последните мигови на својот живот ќе им рече на своите соборци: бидете храбри, предадени сте, но не се предаваме. Во нашата пепел джак ќе пронајдете, чувајте го огнот. Ние, како почитувачи на делото на Христо Узунов, се трудиме да бидеме достојни наследници на неговото заложба. Секогаш сме подготвени да го прифатиме новото, се тргаме со сите предизвици што ќе ги носим во следното време. Со големи чекори одиме напред да го продолжиме и градиме она што ни е оставено во наследство. Голема чест е да се прославува овој за нас значаен ден 24 април, ден кој се навршува 111 години од саможртвата со војводата Христо Узунов, кој заедно со своите соборци најпрви храбро, борејќи се со против многобројниот турски аскер, а потоа и одземањето на животот од своја страна во целото од Серре и Черчев. Но да не должам и да ја оставам стената на учесниците на овој фестивал, кој што срдечно ги поздравувам од повеќе земји. Го прогласувам третиот поред детски фолклорен фестивал Христо Узунов за отворен. It's my pleasure and honor to, from the name of the festival council, to welcome you and present to you the names of the participants that will take part. Први ќе настапат хорот на Основното училиште Христо Узунов, химна за Узунов, музичко воство на Вера Булоска.
First of stage will play Joy of the Primary School Christo Zunov, Hymna do Zunov, music by Vera Bolska. ESA Second was introduced the veterans of the Cultural Association of Vilnjanka, Pletoro Lubčansko. Thank you.
кога сме нас на ветераните од културно-уметничкото друштво Кривјанка, кога сме кајни да поздравиме помладата група која што во моментов се наоѓаат на турнеја во Кралево, Република Србија. А како трети екип го видиме културниот ансамбал Јоче Христовски од Скопје со скопски сплет. As a third, we'll perform folklore ensemble Јоче Христовски from Скопје. Thank you.
статусот на овие млади членови од повторниот ансамбл Милче Кирковски, ние ќе ги видиме уште еднаш, а сега продолжуваме со нашите гости од пријателска Турција. Фолклорното дружение Созраш од Адана, Турција, ми настапат како четврти. Folklore and support will we will see the Folklore Association Sozraj from Adana, Turkey. They will play with Tarsician dance. Applause.
сред нас, тът може да признаем. А како петта, ке настъпи Виктория Донеска, соло пејач. То песна за Христос Дунов. As a fifth, we will see Виктория Донеска, соло сингер, with the song for Христос Дунов. Аплодисменти за нея.
Сега повторно на сцената ќе ги видиме най-възрастните вече во нова сцена, ветераните на културно-уметничкото друштво Пилјанка од Охрид. Now we will see again the veterans of the Cultural Association of Пилјанка from Охрид. Но предходно би ги замолила представниците од сите фолклорни групи кои што се учесници на овој фестивал да останат до крај, каде ги на самиот крај ќе бидат доделени благодарности за нивното учество. I will please to stay to the end of the festival because after the end we'll give the gratitude of the participants of this festival. Значи сега ги гледаме повторно ветераните на културно-уметничкото друштво Овиѓен на Долги. Dobroja area.